Студентите на Универзитетот Гоце Делчев со своји активности и со своји примери активно придонесуваат во промоцијата на самиот универзитет, а на тој начин се разбира и работат на својот рейтинг, на се она што тие го добиваат како знаење на Универзитетот Гоце Делчев. Еден таков пример имаме и со студентот Бојан Петковски од Музичката академија, кој што подготвува извонредно интересен настан за отприлика една недела од сега, односно наредната среда. Бојан, за каков настан станува збор? Добар ден и на вас. Значи, станува збор за, јас постојано кога најавувам, не велам ревија на носи, туку велам исклучителен сценско-уметнички проект. Зашто поточно станува збор? Односно, суштината на проектот е ревија на народни носи од етничкиот предел Долни Полог. Јас веќе 5 до 6 години сум колекционер на народни носи од повеќе предели од Македонија, преку дел преку соодветни теренски истражувања, а дел пак и веродостојни копии. Е сега на оваа ревија ќе бидат прикажани социјалните аспекти на носиите, односно во минатото секоја жена или маж преку носијата се го покажувала својот статус во општеството. Па токму на оваа ревија ќе бидат прикажани носија за девојка, за невеста, за млада невеста, за стара жена и за стара жена во жалост. Но на што е навистина интересно, што ревијата е насловена по насловот традицијата оживува. Е сега јас многу често се задавам наслови, но потоа тие наслови треба на некаков начин да ги реализирам. Јас со моите стручни соработници подготвив една огромна рамка за фотографија, во која што во даден ситуација девојките ќе бидат во рамката и на еден навистина интересен и симболичен начин тие ќе пречекоруваат рамката и на таквиот начин ќе оживеат традицијата и преку многу други сегменти во самата ревија, која што секако посетителите ќе може да ги видат, на буквален начин не оживеа на традицијата. Меѓу два простора беше двоумењето за тоа каде да се одржи, меѓу уметничката галерија Безистен и Националната установа Музеј Штип. Која е конечната одлука, каде ќе се одржи и кога? Значи, вака ревијата ќе се одржи во Музеј на град Штип на 16-ти среда овој месец и почетокот е во 12 часот, така да отворена покана до сите студенти на сите универзитети, поготово на Музичката академија, но и за сите студенти на факултетите да дојдат и да ја посетат навистина ова специјално случување кое што ќе биде. Секако ќе бидат таму, каже дека си колекционер на народни носи. За каква колекција станува збор? Дали е нешто што допрва ќе се надоградува, дополнува? Што планираш во тој поглед? Токму така, значи јас завршив пред се да кажам во средното музичко училиште во насоката за традиционална музика игра, а сега пак сум студент на катедрата за етнокорологија. Значаен дел на самите предавања се во суштина и теренските истражувања. Многу често професорите не стимулираат да одиме на такви теренски истражувања, при што истражуваме се вкупната култура, но во еден мал дел ги собираме и облековните елементи кои што населението може да ни ги даде. Секако дека јас досега имам собрано значаен фонд на народни носи од повеќе етнички предели во Македонија, но понатаму со се уште нови теренски истражувања се надевам дека ќе имам се повеќе традиционални костими во мојата лична колекција.